Бизнисмени и фирми со логистика на банкарски службеници биле вклучени во шема на одобрување, подигнување и префрлување на кредити од комерцијална банка, со што се оштетени фирми кои сега треба да ги враќаат долговите. Ова се наведува во кривичната пријава што од страна на оштетените е поднесена до надлежните институции. Случајот заврши во јавното обвинителство во теке вештачење. Од комерцијална банка за 24 вести вела дека секој кој смета дека е оштетен, правдата треба да ја бара на суд. Како и дали е воопшто можно да се одобруваат, префрлуваат и подигнуваат кредити на лица и фирми без нивно знаење? Според поднесената кривична пријава, во шемата се вклучени звучни имиња на компании и бизнисмени. Што се случувало и каква разврска може да се очекува? Бизнисмени обвинуваат дека се жртви на финансиска шема. Тука се работи за личности. Можам да се кажам заради тоа што јас знам, да се там никога да квалификувам Арамија, кој што протежирал други фирми, да добиват без камати кредити. Одобрила кредит од 250.000 евра. Зашто јас да речеме, не знам. 6 месеци по одобрување на кредитот, они ми одобруваат со некој тијанек уште 65.000 евра. А не сум ги подарил. Тврдат во банкарскиот лабиринт се вклучени познати фирми и звучни имиња од бизнисот. Кривичната пријава распослана на 120 страни. Значи, двајцата кога дојдоа кај нас, која рекла, ние се видовме прв пат во суд, затоа што некој не довел во ваква ситуација со некакви трансакции. Од комерцијална велат, секој кој е оштетен, правдата да ја бара на суд. Во емисијата на оваа тема поканив представник од комерцијална банка како и Кираца Трајковска, која од страна на бизнисмени е посочена како учесник во шемата од двете страни, се огласија само со писмен став. Во студиото за случајот зборуваат Слајана Тасева, Transparency International, Златко Тодоров, Кубус, како и Војо Татабитовски, компанија Артник, двете компании кои се наведени како оштетени во кривичната пријава. Одиме со ред. Јавното обвинителство ја вештачи кривичната пријава поднесена од стопанственици кои обвинуваат дека се оштетени со кредити во комерцијална банка. На листата се неколку компании од каде тврда дека биле жртва на банкарска шема, во која, освен службеници во банка, се вклучени познати фирми и имиња од бизнисот. Бизнисмени и банкарски службеници биле дел од измамничка шема за одобрување на кредити во комерцијална банка, обвинуваат собственици на компании. Според нив, во сложена мрежа им се одобрувани кредити, пари што бизнисмените не ги користеле, туку одобрената сума потоа била препозајмувана на други фирми, за на крај банката да ги води како должници бизнисмените на чие име се води заемот. За овој случај, невладината Transparency International направи анализа на кривичната пријава, распослана на скоро 120 страни, се посочуваат имиња на фирми и банкарски службеници кои според обвинувањата се дел од шемата. Според пресметките станува збор за злоупотреба на 17 милиони евра. Од комерцијална банка велат дека секој кој мисли дека е оштетен, правдата да ја бара на суд. Секој кој мисли дека е оштетен од страна на комерцијална банка може да покрене постапка пред надлежните органи кај Народната банка и во судовите. Законот за банки им забранува на деловните банки да ги објавуваат податоците за односот клиент-банка, бидејќи се работи за банкарска тајна. Велат од комерцијална банка. Една од споменатите која бизнисмените ја посочуваат дека учествувала во финансиските шеми на одобрување кредити е Кираца Трајковска. За 24 вести, Трајковска ги отфрла обвинувањата и вели дека има судски постапки. Доколку Transparency International Македонија и Тасева сакаат да ја истражат вистината за случајот кој го пласираат во јавност, им стојам на располагање да ме контактираат во било кое време, за да им ги презентирам фактите и аргументите од кои се гледа кој всушност е оштетен и кој кого измамил. Заклучувам дека тенденциозно се форсира една измислена невистинита, неоснована и неаргументирана приказна во која повеќе од очигледно е дека Тасева и Тодоров имаат намера да наштетат на лице и институции преку изнесување на голем број невистините информации и провизорни негативни заклучоци и констатации. Изјавите на Тасева, благо речено, се паушални.
и не се подпираат врз никакви факти и аргументи, првенствено што никој од Transparency International не се обрати до ниедно лице, споменато во негативната конотација. И до мене, откаде повторно заклучувам дека станува збор за однив, смислено сценарио, кое треба да протече по различни медиуми. Вели Трајковска во писмената реакција. Овој случај веќе еднаш заврши со кривична пријава, која во првата фаза била отфрлена од јавното обвинителство, пошто реагирало вишеото обвинителство и ја вратило на разгледување. Сега е во фаза на вештачење, пошто обвинителството ќе донесе одлука дали ќе има истрага или не. Предметот за кој покажувате интерес е во фаза на материјално-финансиско вештачење. По добивањето на извештајот од вештачењето ќе биде донесена мериторна јавно обвинителска одлука за која јавноста ќе биде информирана. Велат од јавното обвинителство. Додека трае вештачењето по кривичната пријава, гувернерот Димитар Богов вели дека нема став за овој случај кој веќе заврши во јавното обвинителство. Гувернире Богов, кратко само, имаше информации дека комерцијална банка околу кредитите, дека бизнесмени биле оштитени, има став Народна банка? Немам став за тоа. На 30 прави и физички лица се дел од финансиската пирамида на системот на прикриени трансакции, која повеќе од 10 години се крадала. Како е можно некој да добие кредит, да не го користи, а потоа да мора да го враќа? Дали е можно преку одобрени кредити да се пират пари и тие да завршуваат на приватни сметки? Има ли основ да се бара одговорност и кој се е вклучен? Според сведочењето на дел од бизнисмените кои вела дека се оштетени во овој случај. На оваа тема, како што најави зборуваат Слајана Тасева, Transparency International и представници на две од компаниите кои се посочени како оштетени во кривичната пријава. Прво реклами, па продолжуваме со дебатниот дел. Случај Комерцијална банка. Кривична пријава за финансиска кредитна шема ќе има ли истрага докаде овој случај кој што некако се тркала пред надлежните институции од 2007 година, еве скоро една деценија. Докаде е разврската. На оваа тема, мои соговорници и почитувани гледачи се Слајана Тасева, Transparency International. Добро дојдовте. Благодарам за поканата. Практично ова досие со фирмите, со оние што тврда дека се оштетени е кај вас и денови ве заврши таа финална анализа што ја правевте. Но... Се уште работиме на анализата. Так. Има уште многу работа. Така. И представници на две од фирмите, односно бизнисмени, стопанственици, од две од фирмите кои тврдат дека се оштетени од оваа финансиска шема, Бојот Тата Битовски, компанија Артник. Добро дојдовте. Благодарам. Компанијата Еурек Информатика. Да. И Златко Тодоров Кубус. Да, вие добре малку вече сте експонирани деновиве, односно во изминатиот период. За жал. Да, јас сум архитекта, меѓутоа сум експониран по една друга тема, а тоа е злоупотребата, која е направена од страна на банкарски службеник кон фирма Градежна. Ние некако во нашава телевизија го отворивме овој случај заедно со други медиуми и некако пробав да прочитам оваа кривична пријава од МВР на 120 на страници во врска со овој случај и читав и на крај дојдов до едно едноставно прашање што сакам да ви го поставам. Како е можно бизнисмени во една сериозно реномирана банка, која што важи дека е дел од големата четворка, да бидат вклучени во една ваква шема? Тасеве, да почнам со вас, дали е воопшто можно? Значи, овдека зборуваме за доверба и недоверба во банкарски систем. Можна ли е ваква измама со кредити? Навистина е тешко да се прифати една ваква состојба и да се поверува и да се осознаваа сите овие факти кои што или состојби кои што се презентирани не само во кривичната пријава, туку и во други документи кои што ги гледаме. Многу работи на изглед изгледаат дека се правени во ред согласно законите, согласно регулативата за банкарскиот сектор и за банкарското работење, но кога малце подлабоко ќе погледнете и кога ќе направите една подобра анализа, гледате дека тука се направени одредени дури образци, шеми, начин како да се извлекуваат средства
од една страна, дури средства од банката, средства од компанији кои што во тој момент можеле да подигаат кредити, кои што се задолжуваат иако немаат потреба од такво задолжување, и за да може прикриено да се финансираат други компанији или групи кои што пак исто така се и меѓусебно поврзани. Како финансиски, капитално, така и управувачки. И сето тоа укажува дека се создава или е создавана една шема за прикриено финансирање и поддржување поради различни причини. И заради тоа што го надминале нивниот кредитен лимит, или затоа што им дошло време да ги плаќаат кредитите па немаат пари, или пак меѓусебно се поврзани, што е фактор или индикатор за ризик во банките. И тоа е се предмет, она што ние допрва уште го анализираме. Но јас на вистина им честитам на колегите од МВР кои што многу добро го обработиле случајот, заедно со Управата за финансиско разузнавање или Службата за спречување перење пари, кои што всушност ги објаснеле овие трансакции и пошироко тоа што можеле стопанствениците или бизнесмените овде да го видат, затоа што тие го гледаат само своето книговодство. А овде анализата е направена пошироко за да се види каде се одлевале, каде оделе тие средства. И што е најинтересно, ова не се случува само и затворено во комерцијална банка. Уште позагрижувачки е што тука има и други банки. Да. Ајде да одиме едно по едно. Јас предостапам збор на Тата Битовски и на Тодоров и да ги прашам на кој начин и колку, како се оштетени. Би сакала и те во интерес на јавноста да подсетам дека во оваа емисија беа поканети дел од споменатите во кривичната пријава и секако представници на комерцијална банка, но решија да се согласат само со писмен став и сообщение. Тата Битовски, на кој начин вие бевте оштетени според вашите тврдења и знаете ли за колку, каква е моменталната ваша состојба со компанијата? Значи, за колку сум оштетен или за тоа може би не е важно. Важно е дека последниве два месеци, од кога почнавме да се појавуваме во јавноста, се обидов да направам еден тест на спремност на комерцијална банка да се работува, односно да докаже дека е чесна. За таа цел се јавив во нивната дирекција, кај Наташа Стоименова, и реков дека сакам да ги добијам документите од мојот кредит. Од кредитите што сум ги подигал како фирма, нели, да ги добијам документите што стојат во банката како досие. Одговорот ми беше дека такви документи можам да добијам само преку адвокат, значи морам да ангажирам адвокат, кој ќе поднесе барање до банката и банката тогаш ќе решава по тоа прашање. Ангажирав адвокат кој испрати еден допис до банката, во кој ги бараме документите, затоа што мислиме дека со документите кои се во банката, заради кои ми настанала штетата, не се уредни, дека постои фалсификување на податоците. Уште во писмото напоменувам дека ќе барам странска експертиза, за да докажам дека тие документи никогаш не биле во мои раце. Банката ми одговара со едно писмо, кое е пократко од моето. Ова писмо е многу за мене индикативно, не знам сега како да го покажам. Има 4 подписа и 4, како да кажам, луѓе, кои еден за друг веројатно тврдат дека се невини. Значи, во писмо се повикуваат на Законот за банки, член 112, став 1, каде што кажуваат дека документите се деловна тајна. Моите документи за мене се деловна тајна. Но вие не ги поседувате тие документи што ги барате од банката, малку е нелогично, например, како јас кредитобарател, си поседувам примерок од тие документи кај мене дома. Вие би требале да доставите бизнис план, како сте фирма, треба да доставите бизнис план, треба да доставите се до тоа, никош не сум ги доставил тие документи. Значи, ја барам од банката, викам, дајте ми се, вие сте ми дали некој си кредит, дајте да ги видиме документите, конечно банката има досија, така? Они ми даваат писмо во кое викаат член 112, став 1, и тука завршува нивно, како да кажам, нивното толкување на законот. Адвокатот испраќа уште едно писмо, малце модифицирано, на кое немаме одговор. Значи, тоа е второто писмо, од 17.3. И јас решувам самиот да напишам уште едно писмо, повикувајќи се на тој член 112, бидејќи го купив закон, односно го најдов законот за банки на интернет.
они доаѓаат во контрадикција. Односно, во овој момент, они имаат кривично дело, заведување. Они мене ми даваат лажни податоци, затоа што во член 112, во став 2, пишува, доколку лицето дозволи тие документи, што се тајни, да бидат објавени, тие више не се тајни. Значи, јас со барањето, бидејќи сум ја тоа лице, нели, мислам си ги барам документите писмено, не можам да ги добијам тие истите документи кои наводно сум ги генерирал јас, односно мојата фирма, се таен. За колкав кредит се работеше во вашиот случај? Во мојот случај се работи за два кредита, едниот од 250 000 евра, а другиот кредит од 17 милиона, тоа е званично. Меѓутоа, доколку банката ми одобрила кредит од 250 000 евра, зашто јас, да речеме, не знам, 6 месеци по одобрување на кредитот, они ми одобруваат со некој си анекс уште 65 000 евра, а не сум ги побарал. Значи, сите тие работи... Тоа е све без ваше знање. Овие 65 000 не се врз основа на некој рефинансирање, дополнување на кредит. Значи... Воопшто нема ли документи ваши и подпис за ова барање? Значи, за барањето нема. И вие ги видовте ли парите? Нема бизнис план, нема бизнис план. Сакам пластично да објаснам. Да. И вие ги видовте тие пари на сметка. Да. Дали пријавивте во банка да речете? Не, не пријавив во банка, затоа што луѓето кои ме советува да отидам во банка и кои ме упатија кај Саша Тврткович, значи, рекоа ти ќе појдеш таму, се е средено, потпиши ги документите. Значи, поаѓаме од, како да кажам, принцип на доверба, на соработка, така, и од тоа дека банката знае што прави, банката соработува, така. Значи, јас сум дошол таму, сум ги подпишал документите, сум отишол, добивам пари на сметка, се јавувам, сега имам пари, добро, тоа е окей. Значи, окей, сега ти префрли ги парите понатаму. Значи, би можел да зборам со име и презиме, меѓутоа беше искочено на во фокус, нема потреба да ова замарам. Овие пари практично вие ги добивате со ваше знаење, но по основ натаму да завршат како позајмица кај други фирми и физички лица? Да, кај други фирми, физички лица не. Секогаш се вршени жирални трансакции, така да, доколку некој сака да го истражи тоа, значи по трагот на парите, кои идат од жиросметка на жиросметка, точно може да утврти која количина пари е во кој момент, на кое место е дојдена. Може ли да отстапиме, ве молам, да видиме и шемата кај вас, Тодоров? Значи, како беше и на кој начин засегната вашата компанија Кубус? Јас малку, значи, навлегувам попластично да ги објасниме работите поради гледачите да може да разберат за што станува збор. Вред самото тоа, самиот старт на емисијата, вие кажав дека како е возможно една реномирана институција како што е Комерцијална банка да се случуваат вакви работи. Суштината на целата работа е токму во реномираност. Јас и понатака тврдам дека Комерцијална банка е системска банка на Република Македонија. Јас, нели, тој што се пријавам како оштетен, тврдам дека тоа институција во која што мора да се верува. Системска банка, финансискиот систем на Република Македонија се заснива на неколку банки, не се заснива на помалите тие институции именувачници. Токму во тој факт лежала довербата во која што вие треба да влезете во една реномирана банка, кај еден службеник кој што е проверен преку еден цел систем, за да го постави на тоа место, и ја не влагам кај портирот, не сакам никога да навредам, и тоа доаѓаме кај директор во Комерцијална банка. Преку растењето на фирмата, сме стигнали да доаѓаме до директорот за он да ги води како службеник, односно како лице кое што е поставено на тоа место, да ги води сите тие трансакции кои што се за кои што банката е заинтересирана. Верувајќи дека го штити интересот на банката пред се, советите кои што ги дава, дека он е задолжен да го штити интересот на банката, не нашиот интерес. После тоа и нашиот интерес. Јас сум се осмелил да во една таква личност, реномирана и проверена, со закон за банки поставена таму, каже што е, да влијае на деловното работење на фирмата. Со полна чест, кажувам и со, како да кажам, да се пофалам, стигнавме директор во Комерцијална банка да управува со финансиското работење на фирмата. Во ниеден момент не сум се посомнувал дека он ќе работи против интересот на Комерцијална банка. Како е оштетен Кубус во случајот? Како е оштетен? И колку? Значи има
Многу. Како е оштетен? Значи, ние ќе поднесеме барање, имаме собствени потреби за, за работењето на фирмата. Ќе се поднесе барање, процедурата е апсолутно запазена. Во барањето ние бараме да си купиме цигли, клинци, што ни треба, нели, за да се изведе еден објект, или одредени административни давачки кои, со кои што сме обрзани према државата. Во цел на изградбата. Ќе се одобри кредитот, ќе се направи проценка, има заложено имот. Меѓутоа, одобрувањето на кредитот е за некоја сума поголема, под образложение. Сега не ми го кажува повторно никој, не ми го кажува под маса, него ќе го каже отворено во канцеларија на директор на комерцијална банка, дали може да се помогне. Но одредена фирма која што во тој ест на флък треба да се помогне. Ја не ја знам фирмата. Значи, од таа првична помош, ние после тоа дојдовме, после првата трансакција, ние веќе сме дошле, без јас да знам, во функционирање под принуда. Бидејќи нашиот имот, за кој што сме барале да изведеме и за кој што сме барале кредит, бил под хипотека, помагајки на некој, а добивме папири, значи подпишани по целата вертикала на банката. Не е од него подпишан и не побарал он кредит одобрен по сите тие процедури кои што се. Тука имало контроли од Народна банка. Никош никој не се посомнел, кој сум ја да се сомневам и повторно не се сомневам во функционирањето на комерцијална банка. Тука се работи за личности. Јас можам да си кажам заради тоа што ја знам, не сакам никого да квалификувам Арамија, кој што протежирал други фирми за да добиват безкаматни кредити или тие позаемици, што се и преку системната санкција да се задржат враќањата и обврските по кредитите во фирмата. Хајде, Тасава, се имали проценка колку фирми на ваков начин може да се појават во ова досие на оштетени, за колкава сума станува збор и каде на крајот завршуваат овие пари, што еве дел од стопанственици тврда дека сега се на нивни терет, како долги ги сервисираат или треба да ги сервисираат цејно? Откако прв пат го обзнанивме случајот, ние на почетокот го имавме како случај Кубус во нашата организација. Господинот Тодоров дојде кај нас после една наша емисија со вас, исто така, кога зборувавме за непознаниците или паралелните текови кои што ги имаме во високите сфери на финансискиот сектор, кога зборевме за извлекувањето на пари надвор од Република Македонија. И откако почнавме да зборуваме за ова, почнаа да се јавуваат и други фирми. Затоа не можам да ви одговорам на прашањето колку се вклучени. Она што е интересно, дека и тие што се опатени во оваа пријава, меѓусебно и тие двајцата, и нивните две фирми биле доведени во ситуација да преку нивните сметки одат позаемници од кон еден и кон друг и кон трети лица, за да сеа и тие меѓусебно имаат некаков должничко-доверителски однос, а во ситуација кога не се познавале. Значи, двајцата кога дојдоа кај нас, кога рекоа, ние се видовме прв пат во суд, затоа што некој не довел во ваква ситуација со некакви трансакции за да ние еден на друг сега должиме. Значи, тоа е она што загрижува. Не го знаеме опфатот, обемот колкав е. Дури и завчера добив една порака, постојано се јавуваат стопанственици. До сега ние работевме со 4 во нашата организација, но има уште други кои се јавуваат, кои што кажуваат дека имале вакви или слични ситуации. Ке видиме колку се исти ситуациите или колку одат во целата оваа насока, затоа не знаеме колкав е обемот. А каде оделе парите? Некој од дел од средствата или најголем дел оделе кон компанији кои што се тие во позадина или поврзани компанији кои што одредена група, тие се сите меѓусебно поврзани, кои што се блиски и до луѓето во банката, кои што имаат не знам каков меѓусебен однос, за да се поврзани, за да тие едноставно ги помагаат или извлекуваат пари и од фирмите, и од банката, за да се помагаат тие компании. Загрижувачки е што делот компаниите преку кои се извлекуваат пари веќе отишле во стечај. Дел од кредитите веќе се отпишани. Значи, како
лоши пласмани и така натаму. Значи, допрва ние ќе треба да видиме колка ви биле штетите за поединечно за секоја компанија, колка ви биле штетите за банката, а пак има ситуации да дел од тие компании преку кои се извлекувани средства и кои подоцна се затварани, имале и државен капитал. Се причаше со некоја бројка од 17 милиони евра, нешто така, дали да, од кривичната се извлеча? Да, има една основна сума или базична која што потекнува и најмногу е поврзана со Кубос за некои 17 милиони евра, но мислам дека ова оди многу повеќе од тоа. Прочитав тука звучни имиња на компании кои што се познати на јавноста така и во бизнес светот. Тоа се практично тие собственички компании кои што се собственички меѓу себе поврзани, така но законската регулатива не ли дозволува до одреден степен да може да има може таква... Така е, да и да влегуваат они во инвестиции или во... Меѓусебно. Да бидат изложени или меѓусебно да комуницираат. Исто така има регулатива во банката како се прикажуваат поврзани лица или поврзани субјекти во ситуација кога се побарува одредена позајмица или одреден кредит. Голем дел од усогласеността во законитоста во работењето на банките овде е занемарена или не е почитувана. Мислам дека во кој дел има кршење тоа, сакав еве едноставно да ми кажете во кој дел, затоа што ова сето ова се сведува на една доверба. Значи со знаење на бизнисмените, велите самите имавме доверба. Значи, дозволивме да ете се помогне на одредени фирми да се... Во кој дел имаме кршење внатре на регулативата? Па, например, самите регулативи за утврдување на поврзаноста на лицата кои што бараат кредити или кон кои одат позајмици. Во многу ситуации се појавуваат како поврзани лица Кубус. Во прилозите имаше дека Кубус поднел кривична пријава. Не е точно. Ова е нашата пријава, значи еден лист, ја затоа и го земав, за да не мафтам со хартија. Ние на еден лист до МВР се обративме во нивната архива, направивме пријава за сторено кривично дело, измама, и толку е нашето. Понатак, службеници на МВР, честити луѓе кои што апсолутно професионално пристапија кон сите тие проблеми кои што се навари, бидејќи ние не познавајќи ги законите за банки, не мора сите да ги знаеме сите закони, треба да постапуваме во согласно со едни воспитани начела на животот, ништо повеќе од тоа. Мора да ги знаеме законите во секој случај, нели мора да има служба, меѓутоа не знаевме по кој принцип се вршени сите тие измами од страна на службеник. Јас повторно не може да е цела една банка да инволвирам, тоа би било абсурдно. Еден службеник. Тој службеник, откако беше поднесена оваа кривична пријава, МВР после две години не извести дека е поднесена кривичната пријава до основно јавно обвинителство. Во меѓувреме, Тврткович доби отказ од Комерцијална банка. Дали е тоа? Тој веќе не е таму, значи. Тој веќе не е таму. Значи, откако се поднесе, откако МВР навлезе во суштината на нештата, на сите тие трансакции, кои што на крај крајеви јас повторно сум техничко лице, нема да знам да ви кажам економски до крај цело тоа како иде. Меѓутоа, субјектите кои што се цитирани во таа пријава се меѓусебно од страна на МВР, роднински, капитално и управувачки поврзани. И они, всушност, кај нив се остварувањата на некаква си корист. Дали е против правни линии? Кој ги враќа овие пари сега, едноставно јас да прашам, еве, тата Битовски, кои ги враќа овие кредити, скомуницирафте ли воопшто со фирмите каде што завршиле дел од тие по основ позајмици, кредити, пари? Знаете. Дали направивте комуникација, дали се исцрпеа тие бизнис релации? Значи, јас се ќе продолжам само моменту што ја дека, затоа што на тој начин ќе ви дадам одговор. Значи, еден од кредитите банката го затвара, без да јас да го доплатам, без банката да ми стави блокада на жиросметка. Едноставно, тој кредит више не постои. Парите ги взима трета фирма со која јас сега имам должничко-доверителни односи. А не сум имал со таа фирма ништо да речеме. Значи, ништо. Они одбиваат да ми ги дадат документите. По кој основ го затвара кредитот? Предпоставам, кога се ќе прашате банка. Се затвара кредит, добиваме сите меница дека е затворен, таа меница овака, се поништува, значи, тој мислам кредит... дека тука имаше представник од банката, јас ќе го прашав. Бидејќи на неколку наврати им објаснував што барам, ја им изготвив дури една шема. Што барам од нив? Па логично има, нема.
Значи, ако они мислат дека, не знам, не можат да сватат што се бара, да ми дадат, еве, пошемава, нека го истражат тоа. Значи, не добивам одговор, добивам дека одговор, дека сега документите се тајни затоа што постои трета страна. Па ја го подпишам договорот со банката, не со трета страна. Која е таа трета страна? Таинствена трета страна што се појавува во договорите сега ја чуваат нејзината тајност. А можам да кажам, значи, дека банката излажала. Затоа што излажала, односно вработените во банката, иако во кривичниот закон, станувам помалце правник, 28Б, кажува дека лицето без обзир дали е тука, одговара правното лице, не одговара вработениот, односно одговарат заемно. Так. И банката ми кажува дека јас не можам да ги добијам моите податоци, затоа што постои и трето лице, а јас моите податоци ги добивам од трето лице, кој ми вика, имаш 250 000 евра кредит, еден и друг 17 милиона денари. Не знам како работи банката. Јас не верувам дека тоа е само еден или двајца. Ако јас ја направив мала статистика врз овие моиве истражување од два месеци, значи на бројот поднесоци 8 мои, имам 4 одговори, што значи ефикасноста на банката е 50%. Значи, во комуникација со странките. Меѓутоа, покриеността меѓусебна, имам собрано 250%. На секој документ имате најмалце два подписа. Дека тоа што се кажува, подписите не го прават бизнисот. Овие кредити сега вие ги враќате, така? Да. Колку ви е ратата месечна, може ли да се знае? Значи... Како иде тоа сега? Сега иде овака. Првиот кредит кој ми беше подметнат, го плаќав на комерцијална банка со 13%, додека големите фирми кои стојат за целата работа плаќаа камата од 6-7%. Во еден момент, кога веќе не можев да го поднесам тој притисок, отидов во комерцијална банка и им реков, знаете што, дајте, спуштете го. Ама вие, знаете, вие сте мала фирма, вие сте овака. Ја викам, вие доаѓате у ситуација на човек што се дави, го давите или го буткате надоле, не се му пружите рака да го извлечете. Се обратив до друга банка. И морам да кажам дека процедурата во таа друга банка и во една трета банка траеше 6 месеци. Значи, не отидов само да подпишам, него морав да поднесам за 3 години билансот на успех, билансот на доход на сите тие работи и така натаму. Не знам, требаше да обезбедам гаранции и така натаму. Значи, тоа не беше само подпишување на договор, кај што добив многу пониска камата. Значи, добив скоро половина од таја. Во моментот кога отидов во комерцијална банка, повторувам дека таја е Наташа Стојменова, директор на некој сектор таму, извади од фиоката овака, па еве ние ќе ви даеме 7% камата. Тоа не е работна. Со странки. Колку ви е ратата? Го отплаќате ли редовно сега тој кредит? Тој кредит го отплаќам и ќе го отплаќам веројатно уште 2 години. Затоа што направивме репрограмирање, ставив хипотека на целиот мој имот. Вашата позајмица кај колку фирми заврши? Те една фирма само? Па мислам дека... Вашата сметка? Значи, тоа треба малце попаметен може би од мене да го истражи. Затоа што парите кружеле, па се враќале од различни фирми. Јас имам добиено, од Кубус имам добиено пари. Кои понатаму на барање на некој од тие фирми биле проследени понатаму или биле употребени за нешто. Како е возможно преку сметка да поминуваат пари, а вие да не знаете за тоа? А не, јас знам, дека поминала. Меѓутоа, збориме во еден, повторно се враќаме на тоа доверба. Или не знам како. Еве, ја ќе ви покажам само еден документ, ако да, може само да, една секунда. Повелете. Ево, вака, што значи кога на некому му веруваш или не знам, еве, мислиш дека, овака. Ова е писмо до комерцијална. Добро. Прочитете ве, молам, што пишува. Да. Само до кого е? До комерцијална банка, дирекција? Не, грешите. Писмото гласи до комерцијална банда. А, банда, да. И тоа е уредно примено во комерцијална банка. А, ова е уредно. Значи, до комерцијална банда, а јас го читам по инерција комерцијална банка. Мислам, што да ви кажам понатаму? Благодарам. И на ова писмо ви е уредно одговорено, сакате да кажете? Да, е уредно примено, а не уредно ми е одговорено, дека од тука немаме што повеќе да дискутираме, ако имам било какви барања, да се ги барам преку суд. На што имаат, мислам дека се 3 кривични пријави поднесено. Вашиот случај до кај, колку ви е ратата, плаќате ли вие, го раздуживте ли тој кредит?
Значи, кај нас е, да, сосема по друг случај, бидејќи не се работи за 250.000 евра, прашавте повторно како е возможно да дојдат пари, а вие да не знаете кај се, значи, да, каде се дојдат. Да, дека вие практично сте знаеле, но сепак тоа се сведувало на еден систем на добро. Ќе дознаеме после тоа. Значи, ние кога ги ставаме, кога ги добиваме кредите, ние оставаме вирмани за обезбедување, бланко подпишани. Ке се јави директорот со уверување дека ќе се вратат парите. Ние исто имаме, значи, пред да се поднесе кривичната пријава од страна на Кубос, повторно не до Комерцијална банка, него до директорот Тврткович. Никогаш не сме поднеле до Комерцијална банка. Понатака во истражувањата се доаѓа до службеникот и сидетија. Значи, еве го, тука е кривичната пријава. Во ово писмо ние се обраќаме, односно тоа што сме побарале, тука го нема. Нема никаде Комерцијална банка. Ги има личностите, така, со кои што ние не ги познаваме, меѓутоа, трансакциите одале кон нив. Има ракопис, даден во Министерство за внатрешни работи, во истрагата што е земен како доказ, во кој што Тврткович при распитот го има признаено дека тоа негов ракопис, каде што упатува каде се префрлани парите, бидејќи ние си ги бараме објаснувањата. Кога ќе добиете уверување од директор во Комерцијална банка, тоа има некаква тежина. Дека се префрлани парите, дека тие ќе бидат вратени. Кога не ги вратиле, значи тоа се веќе неколку месеци кога не се вратени, тогаш е заглавувањето. Ја сме поднеле едно писмо во кое што е исто примено во Комерцијална банка, кое што го бараме. Сме се обратиле на директорот, уредно, коректно би требало да се прочита и сме ја кажале сумата, се работи за 250 милиона денара, која сума уверени сме дека ја знаеме, која треба да биде вратена на трансакцијските сметки на КУВУС, на трансакцијската сметка, и дека со не пристапувањето и извлекувањето на станите, подгревате сомнеш дека се работело за друга намера. Ова писмо го праќаме со добра намера и верба дека се работи за период на презафатеност од ваша страна и дека работите ќе ги довршите позитивно како се најавено сте ги замислиле. Воспротивно, не доведувате во положба да донесеме заклучок од која како лојални граѓани на Република Македонија ќе мора да постапиме во согласност со нашите законски обврски. Што беше одговорено? Тоа беше одговорено од страна на Комерцијална банка, за која што првпат не е од Тврткович, вика наведувате дека претходниот допис доставен до банката е наменет лично за Тврткович, а не за банката. Ви информираме дека сите дописи кои достасуваат до лица со посебни права и одговорности и други вработени во банката се сметат за доставени до банката. На ова писмо, ние го дадовме после 10 дена ова пријава, ова ливче, после 2 години истражување, или години и пол, колку беше, од страна на службите на МВР, неизвестија во врска со вашиот допис, број 0320 од 7.3.2013 година, ви известувам дека од страна на МВР, Центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал, поднесена е кривична пријава, број тој и тој, до основно јавно обвинителство. И посебно ова се поставува на логично прашање, Тасева, дали е можно во една реномирана банка, која што повторно ќе повтораме дел од големата четворка, да се случува една ваква финансиска шема на измами? За жал, верувам дека сите сме изненадени. Јас лично бев изненадена, не верував дека тоа е можно, дека така се случувале работите, се додека не одвоив поприлично време за да ги разберам работите и да ги видам се она што е опишено во пријавата и се она што постои во многу, многу документи кои што ги добивме ние од компаниите кои што биле доведени во ваква ситуација, за да видиме дека она што се случува дури добива некаков организиран облик на работење, на делување. Нешто што е организирано, договорено, планирано и водено од една група на лица, за да видиме дека се создава еден вид на финансиски инженеринг и некакво прикриено работење позади во банката или преку структурите во банката, без целосно информирање на клиентите за одредени трансакции, состојби на пренасочување на капитал на пари од една во друга фирма во услови кога таа фирма која ги добива парите или немала можност да ги врати кредитите или не требало да добие во тој момент кредити од таму
или била на одреден начин поврзана со некоја трансакција која што сакала да ја прави. Значи, многу работи се доведени тука во прашање. Да, на крај сме од разговорот, сакам уште нешто да ве прашам. Само да кажам дека загрижува што сите механизми за контрола во самата банка, усогласеността во работење со законот, управувачката структура и Народна банка затаиле и дозволиле толку години вакви работи да се случуваат без за тоа да добие да преземат одредена мерка да го застават. Кратко само и ќе завршам со ступанствениците. Оно што е последно од това институционална разврска, да кажам, има сега е фаза на вештачење на кривичната пријава. Од што пак ќе зависи дали ќе има истраг или не? Што очекувате генерално? Имате ли некаква проценка очекување? Ако се направи вештачењето како што треба, мислам дека ќе даде одговор на многу прашања за тоа што се правило и како се правило и уште повеќе ќе го расчисти мотивот. Побарав ти земање на вештакот? Зошто се побара? Побарано е земање на вештакот затоа што зачудувачки првично определениот вештак е еден од лицата кој што е поврзан со компаниите кои што се опфатени во пријавата. Загрижува дека прво се прифатили самиот да биде вештак, но исто така и тоа дека требаше долго да се убедуваме и со бирото за вештачење дека тоа лице мора да биде иземено затоа што не треба да биде вештак, но тоа укажува уште еднаш на комплексноста на целиот предмет и на интересите кои што ги задира овој случај. На крајот ве молам по еден кус одговор. Воспоставивте ли било каков физички контакт со представници на банката? Зборувам во случајот менаџерите, директорите и со представници на компании во кои сте влезени во тие доверителско-должнички односи врз база на таа доверба. Еве со вас повелете. Значи ја во овие два месеца два пати отидов, барав да ме примат во правна служба за да можам да го разгледаме случајот заедно, односно да ми објаснат, нели, бидејќи јас малце тешко сваќам, јас сум веќе човек во години, они се млади, здрави, прави и сите работи. Јас мислам дека се работи за заговор. Бев малте не исфрлен на вториот пат. Дори као, се што бараш, ние ви кажавме се што имате да, што имавме да ви кажеме, можете да се одидете. Таков принцип на работа, за мене кажува систем, кажува поврзаност, ја не можам од 8, односно од 10 различити лица, ги имам тука таксативно наведени, да добијам идентични одговори. Дека е тоа тајна, дека тоа постои трети лица, па не знам што. Тоа е, мислам, нешто невозможно. Во договорот со банката нема три лица. Ја не знам кој тука има некој договор со некоја банка, било кој. Секогаш е купувач, продавач, заемодавач, заемопримач. Нема трето лице. Со раководство, со директори од компанији во кои што вие сте во тие релации? Од една особа која е под наводници собственик на едно 7-8 компанији кои се тие таму во таја мрежа, ме избегнува веќе година дена. Значи, менува броеви на телефони, кој ќе го дознам новиот број се јавувам, па добивам невино прашање, извинете, кој е таму, не знам, јас сум на вежбање, на не знам си дете работи. Мислам, смешно. Смешно, ја не сум дете. Мислам, еве, нели, се гледа. Значи, абсурд е што се случува. Ја очекувам само дека во државава има здрави сили, кои оваа работа ќе истерат до крај. Како према поединци, така према фирми кои го учествувале во тоа, така и према банката. Тодоров, вие искомунициравте ли? Апсолутно да. После поднесувањето на кривичната пријава 2013 година, значи во периодот и на истрагата и после поднесувањето на кривичната пријава, се обидовме како компанија да следиме она кое што било наметнато како кредитни обврски кон нас. Враќањето на тие средства иницираше да увидиме и нова промена во стратегијата на земањето. Со продавањето на становите кои што ние сме ги продавале, се затварани кредитните обврски по кредитите кои што не смееле да бидат дадени. За да ни бидат овозможени, кој ќе го вратиме тој кредит, да ни бидат овозможени нови средства. Значи, ги враќавме непотребните, не нашите кредити. Во таков обем земени се од фирмата преку 200 станови и дуќани во центарот на Скопје. Значи сме продали и тоа е фрапантна цифра. После тоа веќе престанавме да, како компанија, кога гледате дека е залудно, останатиот дел од имотот,
продава обврски на некој трети лице, испадна дека комерцијална банка должи на некого таму, па е продадено по верувањето или по некој свој закон. И дали сигурно дека не е постапено после тоа незаконски. Кога ќе го знаете првичното задолжување, тогаш многу лесно доаѓате до одговорот зашто и дали постојат воопшто било какви кредитни обврски. Со компаниите кои што се, значи, посочени во кривичната пријава, нити сум имал некогаш, нити имам било какви контакти. Тоа се фирми кои што директорот по неговото финансиско или наведување или менаџирање или употребувајќи ја неговата улога за советодавна која што му е со закон дадена, ја поврзувал нашата трансакција сметка со нивните трансакцијски за туѓи потреби, не за наши. Ви благодарам за гостувањето. Сериозен, комплексен е случајот. Веќе има најави за делот, споменатите дека ќе возвратат со тужби. Комерцијална банка ги повика сите оние кои се чувствуваат оштетени на било каков начин, правдата да бараат на суд. Тоа беше краткиот коментар од Кајнив. Кираца Трајковска, која се споменува во кривичната пријава како еден од клучните учесници во таа шема, исто така сите овие работи прво ги прогласи за лаги, шпекулации, небулози, но и се закани, ете, во одреден случај и со тужби. Јас се надевам дека случајот е комплексен, ќе добие разрешница во името и на транспарентноста на банката која сервисира стотици граѓани и други илјадници граѓани и фирми и во интерес на компаниите и нивната ликвидност. Ви благодарам уште еднашка. Вам, почитувани гледачи, благодарам за вниманието и на довербата со кои не следевте. Новата тема ви најавувам за 7 дена на оваа фреквенција. До видување.